Yes! Ми рекори како се покажам добро, ќе има е в работа. А они ќе одат на слободен ден. Ето така, да се знаете. Лилјана Ристич ова утро со нас. Бевме еднаш во минатата сезона и прекрасно искуство имавме. Таа е некој кој што може да ни каже многу заради тоа што... Колку време сте на пазар? 20 години. 20 години. Мејам ја прв ден, ама може би ќе се снајдам. Или може ли само да се свртиме и да кажеме добро утро на гледачите и да им кажеме да, за почеток, кога почнува всушност на пазарджиите денот? Добро утро. Значи денот почнува са бајле од 7 часот. Да, почнуваме со редење, некаде околу 2 часа редиме и потоа почнуваме со продажба. До кај 15 часот, 16. Да, оно што е многу важно е дека мора си да биде за женско око, односно за вашето око како што треба. Така, точно така, да. Значи се трудиме колку што можеме да наредиме се да биде, како би се рекло, под конец. Да. И потоа, какви се муштериите? Знаат ли да растурат овде се? Секако, знаат да се растурат. Од што, тоа што е наредено екстра, значи барат уште по екстра да биде. Како е да се биде на пазар? Повеќе ние се навикнавме, после 20 години тоа ни е нормално, нормална работа, се е нормално, доаѓаш, редиш, како и секоја друга работа. Навика е во животот се. Така е, да. Што се однесува до оваа економска криза, што се однесува до цените, што се однесува до набавката, имате ли проблем околу формирањето на цените сега, па да мора нешто да се спушта, па да мора да се оди со помала маржа? Како да работите? Значи, околу набавката, цените, ние се ориентираме према набавната цена. Како што е набавната цена, ние ја формираме после продажната. Сие класираме робата, прва, втора класа, и исто и според квалитетот на робата ја формираме цената. Имаме сега, значи, стварно е криза, проблем со муштериите, некои коментира дека е многу скапо, ние разбираме сето тоа дека е така, меѓутоа не можеме ништо да помогнеме. Значи, тоа е тоа што е во моментот. И во маркетите им викаме скапа робата, се е поскапано, никој не коментира, си оди си полни тоа што му треба и си излегува. Ама ние некогаш, зависи од моментот, коментираме, им објаснуваме, некогаш не, и тоа е тоа. Има и нервози овде, да? Има, како не. Како и секоја друга работа, има, бога ми, нервози, да. А кога треба некој да се избере, може овде да се бира, така? Слободно. Слободно, значи, нашите муштери си взимаа кесички, сами се слушат. Што им се допаѓа, тоа си става. Нема никаков проблем. Добро. И сега околу цените, овде не гледам цени. Цените вие ги кажувате на секого, за да има муабет, тоа е муабетот. Цените ги кажуваме на секого, значи, ние обично ставаме цена на таа роба што е втора класа. Значи, на убавата роба не ставаме цени. Цените се нормални, секој дневни, нема некои драстични промени. Денес када е 50, утре да е 100, може да е 10 денара качено, 20 денара. И пазар е тоа, значи, не е маркет некој па стрикне цената. Може да пуштиме цена, не е никаков проблем. Точно ли е тоа дека веќе луѓето не купуваат по килограм, 2, 5, туку купуваат по многу помала количина? Точно е, да. Значи, тешко некој артикул да се земе по голема количина. Не можам ни да одберам нешто стварно што се троши повеќе. По една крставичка, две, по две пиперки, по едно брокулче, една са... Така, малку, по мала количина, да. Добро. Кога сме веќе во овој период, нели есен, и сега што све можеме да видиме, со што све имате на оваа ваша тезга? Може ли да наброиме? Значи имаме многу за броење, производите се од прилика преку целата сезона исти, пошто преку цела година се веќе се има. Например, кромитче младо има цела сезона, и зимно време, и на пролет цела година. Роквичка исто, спанач цело лето имавме, цело време, боранија, брокула, значи цела година има се. Скоро така да и муштериите веќе избегнуваат да прават зимници. Мада тоа не е во ред, така сме се ние навикнати, нашиот менталитет, да си имаме зимно време, тоа се знае каков производ е патлиџанот и крставицата зимоска. Подобро е да си се јаде туршијата, него тоа што е по вештачки, да кажем. Што јадат пазарджиите дома? Она што е втора класа или она што е прва класа? Она што треба да, нели, што нема да се продаде? Па некога се случува и тоа некоја зависи. Ако е, например, пиперката крива, ништо нема да ни смета да издробиме, или крставичката, ако е крива, ќе се исправи, ќе се исече, не е никаков проблем.
Никога знаеме да си земеме така, што ќе ни фати око, што е по-добро. Најубавото. Да, да, да. Да. Е, сега споминавте Зимница. Да. Мора да кажеме, не знам дали ги имаме, а тиглите се тамо, може да ни помогне вашиот супруг, чисто да покажеме, дека оваа овде госпоѓа одлично прави и ајвар. Всушност, вчера продадовте многу, денеска веројатно пак имам уштири. Здрави. Ние ви донесовме нова нарачка. Колку е тоа тешка работа, всушност? Тешка работа. Се е тешко, значи нема нешто лесно, работа лесна нема. Се што се прави со љубов и со мерак не е тешко. Успеваме, пошто ние сме двајца тука, јас работам со сопругот, он да остане на тезга да работи, јас останувам дома, фамилијарно си правиме. Ајварите си имам неколку години муштери, повеќе години, што си нарачуваат, си сакаат домашно, убаво, квалитетно изработено. Што е она? Има некоја тајна во тоа создавањето на ајвар што толку го бендисуваат? Епа, сигурно има што ми се допаѓа. Има љубов, а? Нормално, нормално, да. Да, така. Кога сме кај љубовта, и вака да изгледа една тезга треба љубов? Секако. Значи, се што се работи со мерак, со љубов, има резултати. И за наизглед има добро око да застане муштеријата да испазари, него така да е нафрлано ради ред. Чекате, са кој ќе ни прави кафе, овдека една господја само прави кафе? Да, една господја прави кафе, порано имаше 2-3, сега моментално една. Колку често пиете кафе или како е дружбата овде со другите луѓе, пазарчи, што се? Секој си пие колку што сака, си нарачува и си пие, многу мада немаме, на сабајлето, утринското го пиеме заедно, додека не сме почнале да работиме, потоа секој си пие како што си сака. Може уште едно, може уште две, кои како си сака. А дружба има? Па дружба, нешто не посебно, така. Секој си ја гледа работата, тезгата и многу немаме време за некоја, не знам каква дружба, така. Муабет, че нормално, како и секоја друга работа. Да, добро. И сега уште, да го покажаме ајварот, може да ни помогнете, господина? Со една тегла ајвар вака, ајде можете и вие. Да. Чекаме, да видиме како изгледа ајварот. А имаме и лутиница или тоа е? Аха, тоа е друг. А тоа е пинџур. Значи ова е ајвар, голема и мала тегличка, имаме и пинџур во мала количина. Тој беше направен за дома, меѓутоа остана така поголемка количина беше и ни остана нешто малку за тука. Иначе ајварот имаме направено и малку повеќе за муштери што не ни се што немаме нарачки. Супер, добро. И сега за крај уште ново линковско вклучување, какви се цениве денеска? Можеме да им кажеме нешто? Цените се, например, патлиджанот е 100 денара, боранијата е 150, бракулата е 150, исто и карфиолот. Модриот патлиджан е малку качен, беше 20, 30, сега е 40, тиквичката е 20, пиперката е 100 денари, убавата бираната. Имаме и втора класа што е поевтина, 60, и таа многу малку ни се троши. Пошто тука ни се муштериите такви, си сакаат квалитетно, да, убаво. Бракулата е 30. Зелката излезе сега есенската меката, 40 денари. Значи, може, како што велат муштериите, дека малку е пазарот поскап од другите пазари, се согласувам со тоа, меѓутоа стварно има квалитет. Муштери што си сакаат и што си се навикнати на убава роба, си доаѓаат, си пазарат без проблем. Кога завршува денот на пазаржијата? Во 4 часот завршува, 4-4-15 почнуваме да собираме робата. Лилјана, многу ви благодарам за ова утринско дружење. Сега заедно одиме на кафе, така? Кафе пиеме овде, всушност. Да, да, па тука ни е работното место. Така е, да. Кате, на здравје, кафе? Не знам дали ова беше супер. Само да прашам, дали си ти една од првите минувачи и нели идни можеби купувачи, пазарџи во моментов? Кога е првата гужва на пазар? Кога се создава? Или кога е првата гужва на пазар? Кога се создава гужва? Па гужва не можам да кажам дека има некоја гужва. Обично сабот и недела, кога се муштериите дома, тогаш има гужва после 10-11 часот. Абаке, во работни денови не? Во работни денови не. Така, релаксирано, секој си доаѓа после 10. Мислам... Да, како... Да, нема некоја гужва, да речеме, да не можеме да постигнеме. Така, нормално. Добро.
ете така. Јас сум една од првите пазарувачи овде и помогнав на... А ова околу помошта можам да дојам некој ден? Се покажа, Фили? Слободно. Ке те научиме. Можеш, повели. Ке ни нема да биде на одмет. Таман ке ни добре дојде, добре дојде. Да, да, така е. Ете, толку се одјавуваме од Пазар Шепонјаковец, а се гледаме на следното линковско вклучување, кога имаме уште една многу интересна тема, затоа е останете натаму нутринска на Телма. Имено има 700, околу 700 деца во Македонија, кои што се уште немаат ниту извод, ниту никакви документи за лична идентификација, односно остануваат невидливи за обштеството. Многу повеќе од Магдалина во третото линковско вклучување.